Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, со факти и документи покажавме дека ВМРО-ДПМНЕ е партија на паразити, на луѓе кои додека граѓаните осиромашувале, тие земале огромни народни пари месечно и годишно. Не биле само спомениците, туку и огромните плати на функционерите на ВМРО-ДПМНЕ и нивните бизнис сделки во тоа време биле врз грбот на народот. Покажавме дека повеќе од 93.000 евра пари од граѓаните завршиле кај Мицковски во тој период на ВМРО-ДПМНЕ, а кај Гордана Кочовска Димитриевска над 67.000 евра. Денеска ќе покажеме уште еден паразит на ВМРО-ДПМНЕ. Ивица Томовски, човекот што секој ден од Белиот дворец, од симболот на криминалот и корупцијата, зборува за паразити и самиот е паразит на ВМРО-ДПМНЕ, кој земал огромни пари од граѓаните во време на ВМРО-ДПМНЕ. Со потпис на Христијан Мицковски, Ивица Томовски од ВМРО-ДПМНЕ бил избран за управител на Елем Турс ДОЛ Скопје во 2017 година. Ова е тој документ. Само од плати Томовски добива над 2 милиони денари или над 30.000 евра. Но тоа не е се. Токму Томовски, пред да биде избран од Мицковски за управител на Елем Турс, добивал тендери токму од Елем за чистење на деловните простории преку приватна фирма Сити Логистик. Еве го тој договор, вреден 2 милиони и 600 илјади денари или 42 илјади евра, во име на Сити Логистик, а е потпишан како управител Томовски. А чив потпис од другата страна, се разбира, на Христијан Мицковски како директор на Елем. Ова е уште еден договор за уште еден тендер вреден околу 1 милион денари или 16 илјади евра. Само од овие два тендери Томовски добивал речиси 60 илјади евра. И сега Мицковски го нашол Томовски да зборува за паразити. Замислете, кои лажговци и манипулатори се во ВМРО-ДПМНЕ. Срамота. Додека платите на работниците во тоа време на ВМРО-ДПМНЕ беа 20 илјади денари, а минималната плата 8 илјади денари, они се богателе на нивниот грб. Ова е вистината. Христијан Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ се партија на паразити. Ви благодарам и повелете со прашања.